Доктор Милка Моцан е детски стоматолог при поликлиниката во Чаир, инаку и раководител на работилницата за здравство во детската амбасада во Скопје. Волонтер се разбира како и останатите раководители во овдешните работилници. Доктор Моцан, што можете да ни кажете за вашата работилница при детската амбасада, за што се зборувате и на што се ги учите вашите членови, децата присутни во оваа работилница? Како што кажавте, јас сум детски стоматолог или педодонт, вработена во поликлиника Чаир. Контактите со децата ме привлекуваат, се всели во нивниот свет, имав потреба од поголем број на контакти, освен овие што ги имам во самата амбуланта, и волонтерски се пријавив за работа во детска амбасада. Формите на нашите дружења не ми беа во почетокот познати, но покасно ме упатија дека се тоа детски работилници и јас си станав раководител и основав една работилница за здравствено просветување. Кон мојата работа се вклучи еден доктор Илија Глигоров, и заеднички ја работиме ова работа. Од моја страна вршам едукација на овие деца и ги запознавам се што треба да знаат за здравјето на зъбите, почнувајќи од физиологијата на зъбите, од исхраната, која храна штети, која е корисна, нешто за хигиената, за правилното мење на зъбите, правиме и демонстрираме правилно мење на зъби, за превентивата и за контролите што треба да ги обавуваат во стоматолошките ординации. Како го проверувате, доктор Моцан, знаењето на вашите членови? Вие рековте дека во многу брзо време ќе организирате и квиз. Каков ќе биде тој квиз? Нашите дружења не се во класична смисла на предавање, то се едни наши спонтани дружења со разговори, и од самиот контакт со нив ние ги обучуваме за оние работи што треба да знаат, а проверката на знаењето ќе го извршиме во вид на еден квиз. Ќе оформиме две екипи со жири комисија пак од деца, и ќе има прашања и одговори, и оние деца кои што ќе победат ќе добијат соодветни награди. Еве ќе го запрашаме нешто и членот од мојата лева страна. Кажи ни пред се како се викаш? Јас се викам Петровски Зафир и сум ученик во основното училиште Владо Тасевски Скопје. Од кога ги посетуваш овие часови за здравство со доктор Моцан? Па само што дојдов неведнаш, мислам, завлегот со мојот друга го прашав да се запишеме тука, и уште од прв час гледам дека доста деца има, добро е, има доста другарување, цртање. Многу да се научи. И многу да се научи, нели? Да, и многу има работи што се учат. Ги знаевме, но не знаевме дека ги знаеме, што вика нашиот доктор Глигоров. Има многу работи што ги не ги знаевме, а сега ќе ги научиме со докторот од зъбната клиника од Чаир. Добро, еве што имате учено на изминатите часови? Што сте запамтиле? Јас денеска дојдов, мислам, тука и не сум посетил други часови. Денеска ми е првиот час мен овде. Денеска ти е прв пат. Кој ги има посетувано овие часови повеќе пати? Еве, нека дигне рач. Еве, девојчето од мојата десна страна, како се викаш, Душо? Смилевска Маријана. Кажи ни нешто повеќе за овие часови, за твојот раководител доктор Моцан. На што се ве научи она? Ние неколку часови сме зборувале за лебот, кој е поздрав, потоа не учеше правилно да ги миеме зъбите. Исто така и докторот ни кажуваше како се расипуваат зъбите, за храната, редовно да ги миеме, да одиме на контроли редовно. Еве, за оние дечиња кои сега те слушаат, што можеш да им објасниш? Како треба правилно да се мијат зъбите? Па зъбите правилно треба да се мијат од горната па до долната страна, со тоа што треба да ги да затвориме устата и од згора па до доле да ги миеме, и потоа треба и да отвориме устата и од горе пак и внатре да ги измиеме зъбите. Еве, кој може да ни каже што е опасно за зъбите, што смее, а што не смее да се јаде? Повели? Кажи ни прво како се викаш, нели? Се викам Александра Георгиевска.
Добро, сега можеш да одговориш на прашањето што треба, како треба правилно да се одржуваат зъбите, што да се јаде, а што да не се јаде. Па правилна исхрана на зъбите е зеленчукот и здравата храна. Неправилната исхрана на зъбите е благото и други неубави јадења. Дали смееш да јадеш, на пример, мастика и чоколада? Па не. Може, но Не е убаво. Зошто не е убаво? Што се случува со запчињата? Од тие одман ќе се расипат. И потоа, кога ќе се расипат, како треба правилно да се одржува, дали веднаш треба да се посети зъболекар? Да. Дали имате вие да додадете нешто, го доктор Моцан? па би додала тоа што во склоп на нашата програма, ние си имаме и наша програма, денеска е предвидено да посетиме една стоматолошка амбуланта, тоа ќе биде мојата стоматолошка амбуланта, ќе вклучам во обраќањето према децата и една лекарка од школската медицина, да им објасни нешто за школската хигиена и така да биде часот комплетен.